Ja sam Sokrat Mančev, psiholog, psihoterapeut, но в последно време луѓето повеќе ме препознават како социјален предприемач, бидејќи во тераписката заедница Покров, кај што се наоѓате моментално. На голема врата го развивме социјалното предприемничество со една единствена цел. Значи, луѓето кои што овде престојуваат да можат да поминат не само процес на рехабилитација и ресоцијализација, после тоа по завршување на процесот и да може да ги реинтегрираме во обществото како прифатливи и продуктивни личности. Членовите на заедницата во моментот се од 12 до 15 и со таа бројка манипулираме. Имаме плюс 12 вработени, од една страна се операторите кои што се грижат за клиентите, а тоа се во суштина луѓе кои што го завршили процесот и сме ги вработили како оператори. Од друга страна се тимот кој што се грижи, стручниот тим кој што се грижи за процесот на рехабилитација и ресоцијализација. Тук имаме тројца психотерапевти кои што работат со нив секој ден. И имаме луѓето кои што се задолжени за органското производство. Инако имаме развиено сертифицирано органско производство и сите производи ги пласираме на повеќе пазари на нашата држава. Моделот по кој што ние работиме е тераписка заедница и тоа е во исто време и модел и метод на ликување. И ги прифаќаме сите лица кои што имат проблем со зависност, значи зависност од субстанција, од алкохол и од коцка во парово време. И бројот на луѓето кои што имат проблем со коцка од ден на ден рапидно расте. И полека се изедначуваат оние кои што имат проблем со алкохол и дрога со оние кои што имат проблеми заради коцкањето. Сите членови во зависност од своите можности максимално се вложуваат во процесот на органското производство и ние не зборуваме за работа, зборуваме за работна окупациона терапија. Значи, она е имплементирана како составен дел од терапијскиот процес и отприлике на работна окупационите терапија отпаја ги исто толку колку што отпаја ги на психотерапијските активности кои што ги спроведуваме заедно со нашите клиенти. И тоа е многу важно, затоа што на тој начин нашите клиенти стануваат одговорни, стекнуваат одредени работни навики и вештини кои што после може да ги искористат на пазарот на труд и како јас често знам да кажам, од произведувачи на штети создаваме данношни образници. Успехот го мериме на оние клиенти кои што го завршуваат процесот. Ова е многу важно и морам да ви објаснам нешто за да ме разберете, затоа што кај нас процесот трае 18 месеци. Многу често се случува луѓето да дојдат со голем жар, со голема мотивација и да останат, ама не останат. Заради познатите феномени што ги ствара зависноста на нивната личност, и одат, значи ги напуштаат заедница пред време и тие не ги сапиме. Арно, ама ги сапиме само оние кои што го завршуваат процесот од 18 месеци и тука бројката е преку 90% успешност на оние клиенти кои што до крај ќе го завршат терапијскиот процес. Имаме, значи, во моментот опремено околу 1000 квадратни опреме просто за сместување, едукација, психотерапија и имаме 2 хектара во моментот обработлива површина, од околу 6 декари отпаѓаат на пластениците и другото е на отворено и на овоштарника. Значи имаме овоши и зеленчук. Сега треба да полека ја шириме обработливата површина, бидејќи бројот на консументите кои што сакат да јадат здрава храна од ден на ден се зголемува. И подпишавме неколку клучни договори во тој дел, како што се договорот со од пред неколку години со наша добра земја, која важи за најголем и најдобар дистрибутер на органски производи во нашата држава. Тука е компанијата Зеген и пред една недела случивме договор со Тинекс, што за нас е посебен предизвик, бидејќи Тинекс има еден од најголемите ланци маркети. Тераписката заедница Покров, еден визионерски потфат, кој што во себе обединува повеќе активности. Значи, прво кога го создадовме овој концепт, сакавме да направиме еден град во минијатур. И тоа полека, фала му на Бога, се остварува. Тоа значи дека овде треба да имаме сместувачки капацитети, не само за луѓето кои што
престојуваат заради рехабилитација и ресоцијализација, тука и за оние кои ќе го завршат процесот. Зошто е тоа важно? Важно е затоа што ние кога збориме за нашата целна група, тоа е група која заради својот стил на живот прави хаос, прави многу штети, не само на себе и на своето здраве, тука и финансиски штети на целата фамилија. И многу од тие луѓе немат храна, значи ние остануваме како последна шанса за нив. И сакаме, затоа и ги создадовме овие економски активности, да може да им понудиме да по-лесно се реинтегрираат во системот и да може да си најдат работи по завршување на процесот, да не биде безнадежно како што беше порано, туку да имате една опција плюс. Таа опција плюс се вика Тераписка заедница Похрев. Значи сакаме сега во втора фаза, од кога ги создадовме капацитетите за едукација, за психотерапија, како што ви објасним, да создадеме и капацитети за сместување на нашите клиенти. Посебно имаме клиенти кои што доаѓаат од страна, а сакат да останат, не сакат да се вратат во своите средини. И сакаме за нив да создадеме да имате едно премостување во својот живот, значи по завршување на прво стануваат известно време, се вработуваат и да има возможност да имат и кај да бидат сместени. Некои од нив имат и фамилии, значи може да дојдат со своите фамилии и да продолжат нов живот овде кај нас. Значи следно е создавање можно за домување. За домување и сакаме да направиме, имаме еден проект, го нарековме од семка до тегла, со кој ќе го заокружиме процесот. Значи сами да го произведеме органското производство и сами да го конзервираме. Тоа би била првата конзервна фабрика на Балканот за органски производи. И да создадеме, како што ви кажав, простор за сместување, мини апартмани би биле тоа, за кои во почетокот би ги користили нашите клиенти. И со тоа ќе го затвориме кругот. Значи имаме, ланецот наш е обликуван со сите алки во него. Во тераписката заедница Покров создадовме една голема иновација која што не може да ја најдете на друго место. Тоа е на исто место се случува процес на рехабилитација, ресоцијализација и реинтеграција на лица кои што имаат проблем со зависност. Од друга страна, се што направивме, направивме со донации на, јас викам, на добрите луѓе и на добрите компании кои што се обштествено или корпоративно одговорни ни донира одредени средства и со нивна помош, сега во последно време и со помош на тоа што сами обезбедуваме одредени финансиски средства преко економските активности, го создаваме или го заокружуваме концептот Покров. Сето оно што сакаме да го направиме и понатаму, ќе биде од голема важност дали ќе добиеме одредени донации или не. Мотото на нашата заедница е врзано со органското производство и затоа ние на сите наши производи стои еден амблем, заштитен амблем на кој што пишува ние не производуваме храна, ние производуваме здравје. Петар од Охрид, овдека сум од 12. ноември 2014 година. Предходно сум пробал на многу места да се лечам, али све било некако краткорочно, некои 3 до 6 месеци максимум да бидам абстинент, ништо поиќе, значи сум поминувал некој детокс, а не како после аз да можам да се снајдам надвор, да функционирам, значи да работам, само чисто онака да се детоксицираш и после шо пак и ово на ново што би рекле. Овдека се кога дојдов, значи за прв пат осетив мир, спокој, бев разбран од сите, значи и од клиенти што беа и од вработени. Кога ми беше најтешко секогаш кога ќе кажав дека ми е тешко, бев разбран, добивав совет, шо како понатаму. Никогаш во животов можам да не ке помислев дека можам да работам како земјоделец или дека нешто од тоа мој да ми исполнит мене и ние овде многу пати викаме, знаеш, ние не произведуваме храна, ние произведуваме здравје. Сите знаеме што се продават надвор, по продавници, по пазари, дека со хемии, со секакви работи, додека овдека, значи, органско производство, сами го правиме, значи, како да кажам, не знам, ко некој што вика, како едно дете кој ќе ти се роди, сам да го порасниш, да го гледаш како расти ти, да му се радиш. Ко разбрав јас за место, дојдов и сватив дека, значи, имат спас за мене, се најдов себе си, значи, видов дека можам, дека сакам, дека сум поддржан, дека ќе успеам,
бев мотивиран, значи, и плюс уште поголем мотив добивав со тоа што го учев овдека, дека еден ден можда од не знам како фај да се наречам, дека јас ќе ставам продуктивен, нормален, ќе можам да функционирам, здрави семејство да создам, си имам жена, па здрави деца. Јен бев 18 месеци, после тоа проложив 6 месеци со волонтирање и останав на работа. Значи, сите знаеме колку е тешко за нас како некоја си маргинализирана група на луѓе во општеството да се снајме. Дали ќе биме разбрани, па да морам јас уште да му докажвам на некој дека сум во ред, па како да кажам, не е едноставно, знаеш. Да треба плюс да се бориш со некој од дома. Се докажвиш или нешто. Кој ме знаат, кој ме почитуваат, кој ме гледаат, ќе сватат, добар сум и